Zavrgnato je, Borjan, teško je, ne je lesno. Ja ne pominav nešto super teško, međutoha pominav propisno. Kako što se pominuva prvata faza, pa se spušta to na grave, pa se leči su antibiotici, dobro izreagira v infektivna kao što treba, ljudi se tamo profesionalci dobro mistretira. I seja vo naša vozrast, evo moja vozrast, опоравокот исто така еден процес, чувствуваш така малку. Не си на пуна, не си на пуна кондиција, ама се чувствува дека е помината приказната. Бевте хоспитализирани, тоа значи дека бевте критично или? Не, јас бев само едноставно на време, на време ги примив тие терапии за запалење на наградите кои почнаа негде после 8-9 ден од инфекцијата и не можете да избегнете, само е овој прашање како ги поминувате, како реагира организмот, ја не ги поминав посебно тешко, меѓутоа беше непријатно, беше тешко, не е лесно. Не е лесно и ова што го здравствените власти што го препорачуваат, мислам дека треба да го земаат сериозно. Сите не треба се зафркаваат со ова. Па ги видиме како ќе се одразат вакцините, целиот тој систем. Во принцип, да ја пребациме темата од персонална во некаква поширока, нашите јавни здравствени власти покажаа некакво знаење и спремност, а долго време векавме дека се на колена, а тоа е здравството од комунистичкиот период или од социјалистичкиот, како ќе го наречете. И неверојатно како тоа здравство уствари покажа и тие здравствени работници покажа способност и сила да се носат со оваа приказна. Фактички покажа индиректно дека постои држава во основа. Знаеш, престана таксистина не прашаа че не била поради активноста на здравствените власти кои покажа не само пожертвуваност, туку и некаква сепак организација која сега не става у позиција да тие овој случај на COVID кај нас се уствари намалуваат кога експандира заразата во сите европски земји. Експандира, буквално, Америка. Овде кај нас е тоа подносливо и сега тоа треба се заврши со процесот на вакцинација и таа приказна, фактички, колку и да е тешка, сушност, властите, па и сите ние, ке ја евидентираме како релативно успешна.